Вака реагираше градоначалникот Петре Шилегов за време на вчерашната пресконференција кога беше поставено прашањето за загадениот воздух. Денеска истиот новинар од телевизија 24 го постави истото прашање и рече дека постојано ќе го поставува додека не се преземе одговорност за високото аерозагадување. Прашање пак ќе го поставам во сите идни преслови. Што правиме со аерозагадувањето? Легитимно прашање, не е глупаво. Меѓутоа, првиот човек на Скопје рече дека не гледа причина зошто некој би се навредило тоа што го рекол. Според него загадувањето не може да се реши за еден ден и веќе една година ги моли новинарите тоа да го сватат. Не, изјавата е дадена така како што беше дадена во смисол дека ако дадеме третман на дневно решавање на проблемот, тогаш нема да успееме во битката. Не гледам причина зошто некој би се нашол повреден. Навистина затоа што навистина мислам дека сите треба да даеме свој придонес во целата таа битка. И на незе не смееме да и дадеме третман на дневен проблем. Ако и дадеме третман на дневен проблем, таа битка ќе ја загубиме. Подобро да не ја водиме. Ние мора да водиме една стратешка, перманентна борба со загаденост. И тоа е нешто за што јас замолувам една година. И до вас како медиуми и до граѓаните. На крајот сепак Шилегов и новинарот се ракуваа и помирија, но нивото на загадениот воздух повторно е на високо, а граѓаните понатаму се без конкретни одговори за тоа што се презема на краток и долгорочен план за намалување на аерозагадувањето.